Со простирање на црвено платно на терасата или оградата и фарбање на јајцата се означува Велики четврток, денот Светата недела. Традиционално е да се фарбаат по три јајца, потоа се изнесуваат на светлина за да ги фади утринското сонце. Символиката на црвената боја ја означува Христовата крв, поточно неговото мачење на гревовите на луѓето, додека пак символиката на јајцето означува природба и Христовото воскресение. Символиката на овој ден, Велики четврток, значи од оваа светла недела на Велик ден, да, обичаено е да се фарбаат јајца за велик, за самиот голем празник. Овој ден рано утрината стануваат домакинките, постилаат црвено платно на терасата или на оградата, простираат црвено платно и ги фарбаат првите црвени јајца. Вообичаено да се фарбаат три, меѓутоа во поново време кој како има желба, вите три се изнесуваат, откако ќе се фарбаат, се изнесуваат на прозорот, се оставаат на прозорот да ги фати првото утринско сонце. Символиката на црвената боја е, всушност го означува Христовата крв или го символизира мачеништвото на Христос за гревовите на луѓето. Символиката пак на јајцето, како јајце за, што се фарба на овој ден, значи дека се потекнува од јајцето. Означува нов живот, означува преродба нова или како што црковното се означува Христовото воскресение. Во поново време, дело домакинките се одлучува да одстапат од појодисувањето на јајцата со традиционалната црвена боја и да внесат одредена шареноликост. Па така, секоја боја има свое посебно значење. Има тенденција и да се фарбаат јајцата и во други бои, што означува на еден начин, секоја боја си има свое значење. Така да речеме, жолтата боја ја символизира светлината и радоста, зелената ја символизира надежта и доаѓањето на пролетта, сината ја означува ведрината, синилото на небото, и виолетовата боја обично ја представува боја, ја означува бојата на богатството и на просперитетот. Исто така, на полнок, на Велики четврток, небото се отвора за да слезат кај своите блиски, душите на мртвите, кои остануваат на земјата 40 дена. Во минатото, на овој ден, луѓето ги осветлувале новите домови.